Сушата ги секна изворите, селските чешми, вода во цистерни или долг пат до река. Засега единственото можно решение на сточарите во штипските села да го напојат добитокот. Во Радање се полнат цистерни, а во потплачковичкото село Курфалија стоката се носи и до Козјачка река. Цистерни носат. Нема. Сточарите се на мака, тешко? Јако тешко. Криза е за вода. Нема. Тие каналетки, тоа у функција ли се нешто или ништо? Не, не, нема кај нас каналетките. Нема. Се. Кој носи цистерни, општината ви носи? Не, не. Секој си се снаоѓа. Од бунари. Треба се вода направат, ама тоа никој не го помага, ми не можеме сам. Состојбата не е подобра ниту во Лакавичкиот дел, откако пресуши Лакавица. Сточарите стравуваат за добитокот и бараат начин да го напојат. Велат во сета мака, оставени се сами на себе. Ние мака имаме за стоката, немаме вода за реката. Селце. Нема вода, немаме, селце немаме. За стоката. Стопира Мантово и сега нема вода за стоката. Колку има, толку, на реката нема вода. Ти ова, ако не верувате, оди видите на реката што има вода. И никој не доаѓа да пита имате ли вода стока, немате ли, има ли, немате ли вода за стоката. И така мачејќи стоката. Колку стока има таму во селце? 100 глави говеда има. И некои 500 овци. Доле на Лакавица одат, кај 11, кај 12 километри одат, кај 8 одат, 8 километри одат. Една чешма има, са една чешма. Ама малку, ама ко многу се собират кравите и на сите нема толку за 40 глави говеда и пијат се стоката и после нема вода. Во сушните години како што е ова, сточарите имаат проблеми со напојување на добитокот. Со години се жалат на проблемите и снаоѓаат како умеат и знаат. Од јавното претпријатие Пасишта велат дека во Штипско Кривидол, каде претежно се одгледуваат овци, направена е мини акумулација, а на сточарите им била дадена опрема во пластични црева и водопоила за напојување на добитокот. Во Штипско и Карбинско се одгледуваат над 45.000 глави на ситен и околу 8.000 грла на крупен добиток, од кои околу 5.000 се на пасиште.